Добро вечер во емисијата 360 степени на Алсат. Во ова издание гостува Маја Морачанин, председателка на Зелената партија Дом и пратеничка во собранието дел од владеачкото мнозинство. Добивте конкуренција во ДУИ, како го коментирате ребрендирањето на владеачката партија? Дали тие ќе се задржат само на еколошките теми, зелена агенда што ја спомнуваат, или комплетно ќе се профилираат како зелена партија? Бидејќи зелените вредности не се само животната средина и климата, туку се човековите права, правата на маргинализираните заедници, да речеме правата на ЛГБТ и луѓето, родовата еднаквост, борба против корупција. Заслужува ли Саша Богдановиќ реизбор во општина Центар? Директно мене ме прашувате дали јас би гласала? Не. Не би гласала ви? Не, јас не. Пауза за реклами, па разговорот со пратеничката и лидерка на Дом Морачанин. Гледате 360 степени. Партијата Дом, која е дел од владеачкото мнозинство во собранието, на изборите во 2008 година настапи со мотото за Зелена Македонија. Од тогаш Дом промовира зелени политики и во меѓувреме прерасна целосно во Зелена партија. Од октомври 2018 на чело на партијата е Маја Морачанин, наследувајќи ја долгогодишната лидерка Лилјана Поповска. Морачанин, која е докторка по медицина, специјалистка по физикална медицина и рехабилитација, од 2016 година е пратеничка во собранието и действува како дел од владеачкото мнозинство. Морачанин гласаше против контроверзниот закон за легализација на дивоградби, кој подоцна не го подпиша председателот Стево Пендаровски, а нејзината партија најави настап на локалните избори надвор од коалицијата на СДСМ, заедно со ЛДП и Демократски сојуз. Маја Морачанин е вечерва наша гостинка. Добро вечер, добре дојдовте. Добро вечер, добро ве најдов и благодарам на поканата. Добивте конкуренција во ДУИ, како го коментирате ребрендирањето на владеачката партија? Вака, овие зелени политики, генерално зборувам сега за еколошкиот дел, што се однесува на темата заштита на животна средина и климата, веќе со години наназад се дел од програмите на различни политички партии, не само кај нас, туку и во светот, бидејќи темата е многу актуелна, граѓаните се многу заинтересирани за заштита на животната средина и климата. Вие знаете, пред пандемијата имаше протести ширум Европа и така натаму, што значи на глобално ниво граѓаните бараат да се преземат итни мерки за борба со оваа климатска криза. И нормално дека политичките партии се прагматични и одговараат на барањата и потребите од граѓаните, и затоа ако пред 2-3 децении само зелените партии зборуваа за овие проблеми, тогаш не беа ниту разбрани, ниту поддржани, многу често и еве да кажам и исмевани на некој начин дека е тоа неважно, па се уште има некои што не веруваат во климатските промени и така натаму. Господи Морачанин, кај ДУИ не станува збор за нагласување на дел од програмата или од политиките за кои што ќе се залагаат, ги видовме во зелени маечки, целосно зелено ребрендирани, со најава дека стануваат зелена партија. За мене останува дилемата дали тие ќе се задржат само на еколошките теми, зелена агенда што ја спомнуваат, или комплетно ќе се профилираат како зелена партија. Бидејќи зелените вредности не се само животната средина и климата, туку се човековите права, правата на маргинализираните заедници, да речеме правата на ЛГБТ и луѓето, родовата еднаквост, борба против корупција, криминал, солидарност и така натаму. Не на зелена површина, така што тоа е цел сплет од вредности, зелени вредности за кои се залагате ако сте зелена партија. Вие ги поддржувате критиките во насока на тоа дека ДУИ низ годините наназад, бидејќи е долго на власт, раководејќи битни ресори од делот на животната средина, имаше шанса досега многу работи да ги менува. А резултатите се сепак скромни, да не речеме никакви.
Така е, и тоа се забелешките и од граѓаните, и од невладините организации кои што ги пратат овие теми, дека јас чинам повеќе од 10 години веќе ДУИ го раководи Министерството за животна средина и просторно планирање и други многу важни институции кои што се занимаваат со оваа тема, значи разни инспекторати, агенции и така натаму, и јасно е дека нема задоволство кај граѓаните од тоа какви резултати се постигнати во борбата против загадувањето. Да, на линија на тоа што го зборувате, чувме коментари дека можеби ДУИ намирисува каде во следните години ќе бидат главните фондови кои што ќе доаѓаат од надвор, па сака навреме да се позиционира, меѓу другото прагматично размислувајќи за тоа каде во иднина и што може да прави. Ако ДУИ сака да стане дел од европските зелени, да речеме, какви се условите за тоа? Вие сте таму полноправни членови, така? Од која година? Ние сме полноправна членка од пред 2 години, пред тоа пред 2 години станавме кандидат. Нешто слично е како членството во Европската унија. Долго имавте искушенички стаж, да речем. Така е, затоа што поминувате низ fact-finding мисија, доаѓаат овде, се сретнуваат и со невладини организации. На почетокот. Се разбира, и ние бевме сомничави и кон вас, како партија, уште на почетокот се разбира. Така што поминувате низ сите проверки и тоа многу отворено и транспарентно се кажува. Значи не е ништо задкулисно, туку тоа е едноставно процедурата низ која поминувате за на крајот да добиете кандидатски статус, тоа оде и на гласање, значи од сите зелени партии кои што се членки на Европската зелена партија, така што треба да ја добиете поддршката врз основа на вредностите за кои што се застапувате. И ние веќе 2 години сме полноправна членка со право на глас. Тоа не е едноставен процес. Не, апсолутно. Долг и не е едноставен. Може би превидуваме една друга зацкриена порака од да видиме сега дали дефинитивното ребрандирање на ДУИ во Зелена партија, тоа е дека етничките теми како да се исцрпуваат, што на едно ниво за оваа држава, за оваа општество може да биде и добра вест. Абсолютно. Дека 20 години по рамковниот договор, законските и уставните промени кои што произлегува од него, на некој начин ги стабилизираа меѓуетничките односи, па сега може да се зборува за проблемите кои што ги тиштат сите граѓани независно од нивната етничка припадност. Апсолутно се согласувам, затоа што тоа е и наш став дека ние треба веќе да ги надминеме тие етнички приоритети. Сега зборувам генерално за било која етничка заедница и да градиме граѓанско општество во фокусот да биде граѓанинот, индивидуата, се разбира со почитување на сите колективни права и така натаму, но навистина мислам дека 20 години, како што спомнавте, после Охридскиот рамковен договор, кој е дел од уставот, значи за гарантирани права и така натаму, и апсолутно дури да не се загарантирани со закон или со устав, мислам дека невозможно е веќе процесот да се враќа назад. Едноставно стекнатите права се почитуваат и може да се унапредуваат без разлика на кој основ се. Така што мислам дека треба напред да се продолжи прогресивно. Прашањата не биле толку за враќање назад, бидејќи мислам дека сите се свесни дека тоа невозможно, било повеќе дали ќе се оди напред, бидејќи имало и такви идеи, нели, за понатамошно продлабочување на некој начин на градење политички систем базиран на колективни права, малку мислите на оние теми за федерализација и така натаму, кантонизација. Да. Не, мислам дека е тоа невозможно и не е добро. Дефинитивно не е добро за Македонија. Мислам дека овој концепт на граѓанска држава, на она што го велиме едно општество за сите, дека е тоа моделот кој што може да не води сите кон прогрес и да бидеме задоволни. Ако ги видиме мировните договори во регионот, веројатно овој нашиот со сите своји мани, критики и така натаму го издржа тестот на времето и се покажа за функционален. Може би не целосно, не идеално, но функционира. Никогаш не е идеално, така е, но мислам дека се покажа дека функционира и дека е тоа добар модел и затоа и
често не карактеризираат како светла точка на Балканот и мислам дека во тој контекст да, со сите предизвици што ги имаше спроведувањето и така натаму, не беше лесен тој процес, се разбира, но мислам дека успеавме да обстанеме на тој модел на мултиетничко, мултикултурно општество и она што јас би сакала да видам е повеќе профилирање на граѓанскиот концепт на македонското општество. Уште една зелена тема е актуелна деновива, ако за зелена ја сметаме ребрендирањето на ДУИ, најавата за воведување на така наречена еколошка такса, односно за да го ублажи ценовниот шок од најавеното, очекуваното поскапување на цената на струјата. Владата најави намалување на ДДВ-то за струјата од 18 на 5%, но сега пак за да ја пополни дупката која што ќе се појави поради тоа во буџетот, најави воведување на така наречена еколошка такса за горивата, екстра 3,5 денари по литар за горивата. Што мислите вие прво за овој пристап? Добро, сега сакам и на двата момента да се осврнам. Прво за оваа еколошка такса за горивата. Да, и јас поддржувам цените на горивата да бидат повисоки и таа дебата имавме во парламентот и акцизата за дизелот кога се покачи пред неколку години. И зошто? Затоа што како зелена партија која се грижи нели за животната средина, тоа е ставот. Јасно е дека мора ние да направиме една праведна транзиција од употребата на фосилните кон обновливи извори на енергија. И тоа е правецот во кој треба да се движиме и ние како и Европа, како и целиот свет. И тоа неспорно ќе носи зголемување на цените на енергенсите. Не мора да значи, јас не верувам, треба сега пресметките да се видат, верувам дека се направени пресметки што тоа ќе значи, но она што е за мене значајно е тие 3,5 денари што би биле еколошка такса на вистина да бидат наменети за еколошките потреби. Слушаме и затоа критики, зборуваме да, за формирање на фонд, затоа што и сега по многу основи има еколошки такси. Вака ќе личи госпоѓо Морачанин дека е уште една да кажам реторичка измама, пропагандна, како да кажам, порака за тоа дека еве воведуваме еколошка такса, ама ако тие пари не завршат во еколошки фонд од кој што потоа ќе се финансираат еколошки проекти, ништо од тоа. Така е, се согласувам, значи мора точно да знаеме тие средства колку што ќе бидат собрани еве по овој основ, каде ќе завршат, во кој буџет и зашто ќе бидат наменети, да не како досега што се случува, и тука апсолутно се согласувам дека сите тие такси, даноци по различни основи во контекст на екологија завршуваат сепак во главниот буџет и понатаму не знаеме дали се трошат за екологија и најчесто не. Ама ова со фондот не го гледаме како најава. Предпоставам дека ќе биде на ниво на ваша забелешка за време на парламентарната дебата, ама ќе остане веројатно на тоа. Долгорочно барање на дома, мислам дека и дел од владината програма дека се внесе, така што треба навистина да знаете како, мојата перцепција е дека граѓаните не се лутат затоа што се собираат еве екстра средства дури од горивата, што секако влијае на домашниот буџет, туку затоа што не се сигурни каде тие средства ќе завршат и дека навистина ќе завршат за подобрување на состојбата со загадувањето, и тоа е клучниот момент што се однесува до намалување на ДДВ-то на електричната енергија. Ние исто така како зелени сметаме дека не е добар начинот да се намалува цената на електричната енергија. Јас се согласувам дека во овој период кога имаме, се разбира, и социоекономска криза и заради корона пандемијата и така натаму, дека е потребна поддршка да се даде на граѓаните за нели да не влијае тоа на нивниот социоекономски статус директно, но генерално струјата не треба да биде ефтина. Затоа што колку е поевтина, толку полесно ја трошиме. А струјата се уште ја добиваме главно од фосилните горива, кај нас 70% од јаглен. Ете така. Значи, два моменти се кога сакате да постигнете некој ефект. Прво е со стимулација, мотивација, нели, ако сакате некоја промена да реализирате, и тоа е најдобриот начин да ги мотивирате граѓаните да преминат на нешто друго, исто така и фирмите, бизнисот се разбира дека е многу важно. А вториот начин е со санкционирање, нели, загадувачите, како велиме, основното мото е загадувачот плаќа. Значи, оној кој го предизвикува загадувањето, тој најмногу треба да одвојува
средства по основ на оваа транзиција кон климатска неутралност. Ќе гласате ли за ребалансот на буџетот кога ќе дојде во собранието? Треба да го видам. Знаете, во ребалансот има различни теми, да видам за што се однесува, за што се реалоцирани средства. Следите ли генерално овој тренд на дополнително зголемување на буџетскиот дефицит, што неминовно ќе донесе до понатамошно зголемување на јавниот долг? Така е, и тоа е нешто што загрижува. Опозицијата многу често коментира за тоа. И да мислам бидеме честни, дека и партиите кои што се сега на власт прилично така е. Жестоко реагирале претходно кога така е, секогаш е тоа тема за дебата. Да? Така е, мислам дека веројатно сигурно јас бидејќи не сум економист по струка, економистите тоа подобро ќе го објаснат. За мене е клучно прашање за што се задолжуваме. Како што велам за оваа таксата, немам проблем еве и како граѓанин да се зголеми цената на горивата. Тоа ќе ме мотивира дополнително нели да го намалам трошењето на фосилните горива, но сакам да знам за што се наменуваат тие средства. Истото е мислам и за буџетот. Еве на пример кога беше тој сигурни, долг, дека таму ќе завршат пари, така да бидеме сигурни дека во оваа изборна година ова не се прави на вистина во изборни и предизборни цели. Еве ќе ви дадам еден пример, законот за енергетска ефикасност, тоа беше задолжување за државата од 25 милиони со Светска банка за да се направат енергетски ефикасни фасадите, објектите во општините, се однесуваше и на општински згради, и на болници, здравствени домови, значи од еколошки пристап одличен проект, се разбира со задолжување тоа. Оде дел беше грантно, дел и треба да земеме кредит. За целисходно. Да, но јас отворено го поддржав затоа што знам дека е целисходно. Прво е добро за животната средина, второ е добро за здравјето на граѓаните и трето, ако зборуваме точно финансиски, на долги стази ќе ги врати средствата, затоа што овие сите јавни објекти ќе трошат многу помалку електрична енергија за осветлување, за гревање, за топла вода и така натаму, и на крајот ќе имаат помали трошоци во нивните буџети. Но тоа е на долги стази и мислам дека е тоа нешто што ни недостасува во државата. Веројатно треба да се разберат и граѓаните, бидејќи многумина кубурат од ден за ден. Тешко е да проектирате некакви среднорочни, долгорочни цели, но затоа е тука државата и таа мора да ги наметнува тие пристапи. Ние мора да се грижиме и за граѓаните, нели, да можат да имаат квалитет на живот тековно. Се разбира дека не може да направите рестрикција и да велите како што беа, ако ви текнува мерките за штедење што беа во Грција спроведувани пред години, и ние како зелени бевме и тогаш против и сега. Значи не е тоа начинот. Не е начинот да ги ставите граѓаните во една ваква незавидна социоекономска состојба, затоа што и тоа се види дека не носи резултати. Затоа сега пакетот што е предложен од Европската унија за надминување, за здравување после ова корона криза, не предвидува такви рестриктивни мерки на штедење како што беше тогаш. Не, сосема друг пристап и мислам дека е тоа добро. Значи не сме граѓаните да трпат, а треба на долги стази тоа да се направи. На крајот и Европската унија ќе се задолжи со обврзница за прв пат, точно заради кризата. И мислам дека тука треба да сме коректни. Без разлика, треба да сме загрижени за јавниот долг, тоа е сериозно прашање, но треба да сме свесни дека навистина светот поминува низ една тешка криза. Владата си има добро оправдување, бидејќи ова е навистина тешка и претходната година, мора да се вризгуваат пари во економијата. И во цел свет тоа се случува. Еве Европска унија, мислам, стотици милиарди ќе бидат тие програми. Зашто се трошат парите? Така е. Предпоставам дека го следите развојот на станите поврзан со урбанистичките планови во Центар. Како демек локалната власт предводена од СДСМ се труди да ги суспендира и поправи грешките од претходната власт, а централната власт исто така од СДСМ им вели дека се правно неписмени. Така барем личеше ова последна размена на документи и преписки меѓу општина Центар и Министерството за транспорт и врски. Прво, дали сте вие за тоа дека треба да има корекции во тие урбанистички планови? Апсолутно да.
апсолутно. Значи, овие детални урбанистички планови, ние затоа јавно го поддржавме мораториумот од Општина Центар, токму со таа идеја да се направи ревизија на сите тие, еве да кажам, штетни дупови, кои што го загрозуваат квалитетот на животот на граѓаните и здравјето на граѓаните. И јасно е дека, за жал, Општина Центар не успеа во овие 3 години, колку што траеше мораториумот пред Уставниот суд да го укине, да направи комплетна ревизија на сите. На некои планови успеа, на поголемиот дел не, и тоа токму на овие што се можеби едни од најжешките, би рекла, од еколошки аспект точки, но не само еколошки, туку и јасна е пораката од граѓаните во Скопје, дека тие сакаат повеќе да имаат јавни простори, повеќе зеленило, дека сакаат да престане оваа бетонизација на Скопје. И тоа го покажува и последната анкета од Ири, неодамна беа споделени во Скопје, како еден од најголемите проблеми и теми за кои што граѓаните се заинтересирани е урбанистичкото планирање. Ама премиерот мисли дека треба да се гради и веројатно превагнува Тој е еден став. Јас не се согласувам дека, да, често и во собрание, еве и опозицијата ме критикува дека градежништвото го мотивира бизнисот, нели се раздвижува економијата, и сигурно е така, неспорно, но јас се согласувам да градиме училишта, да градиме градинки, да градиме болници, да градиме домови за нега на повозрастните лица, да градиме патишта, да градиме железница. Значи, јас еве многу сакам да се вложуваат тие финансиски средства во изградба на железница, бидејќи тоа е еколошкиот начин на транспорт. А не во згради и во трговски центри. Дополнително, бидејќи јас навистина ја пратам темата, некаде има околу 5000 празни стамбени објекти, деловни простори во Македонија. За мене е нејасно, или можеби во Скопје, веќе не се сеќавам точно на бројката, но беше за мене фрапантно, мислам дека толку изграден простор останува празен. Како е тоа можно? На кој тоа инвеститори им се исплати да направат огромни трговски центри или згради и тие да останат празни? Алудирате на тоа дека некој така легализира црни пари или? Па, значи, јас апсолутно не знам, но еве ми е драго што и антикорупцијска поведе постапка и јавното обвинителство, мислам, ќе истражува, затоа што тоа по дефолт не, дека јас сум го кажала, секаде на сите обуки ќе ви кажат дека наједноставен начин за перење на црните пари е преку градежништвото. И затоа мислам дека тоа е многу сериозна. Да. При тоа има веќе благо зголемување на цените на недвижностите во Скопје, а се најавува и на тамошно растење на цената, што е уште по нелогично. Еве јас нели пазарната економија вели ако имате нешто во изобилие, цената паѓа. Ние имаме празни деловни простори, празни стамбени простори, а цената на недвижностите расте. Еве, јас навистина не сум економист, не сум ни градежник, можеби тие експертите од оваа област ќе објаснат подобро, но за мене тоа нелогично. Реагиравте на сечењето на дрва на улицата Орце Николов, таму е во тек реконструкција, целосно се менува практично ликот, делумно и намената на тој простор, таму се стеснува коловозот за сметка на се додаваат велосипедски патеки, ќе има навистина, да се надеваме, функционален тротоар, бидејќи такво нешто сега беше прашање колку има, но без најава беа исечени дрва, имаше реакции, имаше протести. Така е. И така натаму, ама општината остана на своето. Знаете како, јас прво не знам што содржи тој проект за реконструкција на улицата Орце Николов. Сте виделе? Да, и пред и после, јас како мислам некаде исто го зборувам. Вам се допаѓаше предходната досегашното? Не, се разбира дека може секогаш да така исто ме прашуваат и за Холидей, ама еве сега е еден бетон паркинг, значи јас не велам дека треба да остане ова паркинг или дека не треба да се реконструираат улиците и тротоарите и велосипедски патеки. Но прво треба да ги известите граѓаните за тоа што планирате, особено кога знаете дека ова се теми што на вистина скопјани ги загрижуваат. Сечењето на секое дрво е на вистина проблематично, бидејќи ние со години наназад имавме на вистина
траума од сечењата на дрвјата и еве ги гледаме сите податоци како низ годините се намалува бројот на дрвјата во Скопје, а потоа зборуваме како имаме аерозагадување, како немаме чист воздух, значи не може да имаме чист воздух ако само се занимаваме со проширување на улици, реконструкции и ги сечеме дрвјата. И знаете, во денешно време мислам дека има начин и да ја реконструирате улицата, еве се согласувам, може би има потреба и заради инфраструктура, друга не знам, но да ги сачувате дрвјата. Знаете, се градат згради во кои во средина на зградата имате огромно дрво. Значи можно во светот, така сме виделе такви слики. Не ја гледам, мислам дека ова најлесниот начин. Дека ќе ги сечеме дрвјата, па ќе се го уредиме просторот и после ќе засадиме нови. Ама не е исто едно дрве кое е старо 50 години и кое е старо 10 години. И се согласувам, еве да бидам до крај јасна дека тие што се болни, што нели експертите кажале дека се опасности, така, тоа е нормален процес. Бети Дајанова е советничка во општина Центар од вашата партија. Во какви односи сте вие со Бети Дајанова? Во одлични односи, да. Вчера бевме заедно на презентација на анкетата на ИРИ. Да, не беше потписник на таа иницијатива беше. Но ги средивте односите. Добро, тоа има различни мислења, различни ставови околу некои прашања. Она што е важно, да, пред да ве прашам за состојбите во партијата, овие најави дека ќе одите самостојно на локални избори заедно со Демократскиот сојуз и со Либерално-демократската партија, ме интересира, заслужува ли Саша Богдановиќ реизбор во општина Центар? Директно мене ме прашувате дали јас би гласала, не. Не би гласале вие? Не, јас не. И анкетите велат не само за него, туку и тоа треба навистина да не загрежи, ама да размислиме сериозно за тоа каква порака граѓаните ни праќаат, дека преку 50% не се задоволни од градоначалниците. Јас не велам дека конкретно градоначалникот тој е виновен за оваа состојба, еве со директно со урбанистичките планови, бидејќи тоа е клучната замерка, еве барем за мене. Веројатно тие сите изјави во кои тој ги кажува процесите, тие се согласувам, тешки, долги и така натаму, но едноставно нема доверба. Јас немам доверба дека во следен мандат би се изборил за она за кое што еве јас се залагам, а тоа е да се стави ред во урбанистичкото планирање. А Петре Шилегов заслужува реизбор? Па Петре Шилегов во однос на другите градоначалници во Скопје има најдобар рейтинг. Затоа што граѓаните претпознаваат дека тој еве се труди, работи, присутен е во јавноста. За мене е по-загрижувачки податокот дека граѓаните не се ги познаваат советниците, не знаат ни еден кој им е во советот. И тоа е нешто на кое треба да работиме исто така, еве и како политички партии зборувам сега, бидејќи во таа функција сум тука. Значи ниту еден советник, околу мислам 60% од граѓаните не познаваат ниту еден советник во својата општина. Да. Реков, најавивте заеднички настап со Либерално-демократската партија и со Демократски сојуз на локалните избори. Дали е тоа дефинитивна одлука дека ќе одите како трипартитна, како да ја наречеме, коалиција, или сепак можеби фаќате подобри преговарачки позиции пред кампањата со СДСМ? Не, ние имаме како дом одлука за самостоен настап. Со тоа што се разбира сме отворени за соработка и со граѓанските организации и со политички партии со кои споделуваме еве слични програмски приоритети, вредности и така натаму. Не одлуката не е се уште нели конечна, има време, ние сме во разговори и со ЛДП и со ДС за евентуален заеднички настап на локалните избори. Зборувате за заеднички настап со советнички листи, а ќе ги поддржите кандидатите за градоначалници на СДСМ? Ние зборуваме и за кандидати за градоначалници заеднички, еве меѓу трите партии, можно и некои други да ни се приклучат, граѓански активисти, политички партии, ќе видиме, нели сега е во тек тој процес. Дали ова е на некој начин правење на дистанца од евентуално незадоволство од перформансот на централната власт? Некаква најава дека во иднина се можни и друг тип на аранжмани во политичка смисла? Не, значи мислам дека локалните избори, затоа имавме одлука да настапиме самостојно, се најдобар начин како да промовирате својата програма политичка,
како да добиете поголема поддршка од граѓаните и на крајот да имате поголемо влијание во имплементирање на тие програмски приоритети. Ние секако остануваме дел од владината коалиција, таму имаме функционери кои што даваат придонес во функционирање на владата, се разбира соодветно и одговорноста ја презема. Дали е точно дека на локалните избори во 2017 добивте 21 советничко место? 20, да. Би биле задоволни ако го повторите овој резултат? Па веројатно е, бидејќи ако одиме во ова варијанта, трите партии и така натаму заедно, дека може би и помал број ќе биде на советнички, да бидеме искрени, но знаете како, мора да едноставно затоа и постоиме како посебна политичка партија. И забелешката што и ние ја добиваме од граѓаните, е дека постојано сме во коалиција и тие очекуваат да и така е фер. И тоа е фер и према големите партии, бидејќи пак и тие многу често се лутат на помалите, мислејќи дека премногу добиле позиции помалите партии и обратно. Така што мислам дека е тоа еден многу фер однос. И тоа само кај нас вака и во регионов големи коалиции се формираат и така натаму. Во Европа секоја партија си оди сама на избори, па после тоа се разбира се формираат коалиции. Ги споменавме внатре-партиските односи. Неодамна се случија превирање во дом. Ана Петровска и Мирослав Богдановски не се веќе потпредседатели на партијата. Ана Петровска е актуелна директорка на Државниот инспекторат за животна средина. Мирослав Богдановски е пратеник во собранието, поранешен директор на инспекторатот државен и на градскиот инспекторат. На градскиот инспекторат. Сега, зошто Ана Петровска и Мирослав Богдановски прво тргнаа да ве менуваат вас? Уствари тргнаа во свикување на вонреден конгрес, веројатно целта беше да заминете ви од лидерското место. Мене докрај не ми е јасно што беше целта, бидејќи во тоа барање што беше најавено како иницијатива за вонреден конгрес беше да има нов надзорен одбор, нов централен одбор, незадоволство од дел од извршниот, значи нов извршен одбор и некое ко-председателство. Дали сте цврста рака, па во таа смисла бара демократизација на партијата? Не, значи, мислам дека е тоа една манипулација. За ко-председателство ние сме разговарале и тоа е пракса во некои од зелените партии. Тоа е многу добар модел. Значи, имате двајца ко-председатели, не еден председател на партијата, туку двајца, и тоа е одлично. Германските зелени, така? Така е, и кај европските зелени е така. Да речеме, европските зелени имаат генерален секретар, односно генерална секретарка Мар, која што се грижи исклучиво за партијата, и има двајца ко-председатели, маж и жена, кои што се во политичкиот дел, најчесто се пратеници или европратеници и така натаму. Но кај нас законот за политички партии тоа не го дозволува, бидејќи секаде во законот за политички партии е еден потписник, еден и така натаму, и ние оваа тема сме имале во партијата уште пред 5-6 години, за да пробаме да го воведеме тоа. Но токму од овие причини што законот за политички партии не го дозволува, едноставно се откажавме и би требало прво да се смени законот за политички партии. Така што Петровска е впечатлив директор на инспекторатот, беше и забележителни како државен секретар во Министерството за животна средина. Богдановски исто така, додека работеше во инспекцијските органи, остави некаков впечаток. Како имате некакви забележителни функционери, можеби покрај вас се овие двајце и уште тука таму по некој, сега ги загубивте некако нив. Богдановски рече дека ќе делува како независен пратеник, претпоставам веќе е така. Така, во собранието? Мислам дека официјално до собрание нема... Се уште е пратеник на дом? Да, таков допис стигнато, така што официјално е пратеник на дом, иако да, имаше изјава дека ќе настапува како независен пратеник. Задоволни ли сте од моменталниот епилог со законот за легализација на дивоградби? Владата го повлече, откако вие гласавте против, се крена јавноста против, председателот го искористи своето право на суспензивно вето и така натаму. Да. Се најавува сега нова верзија на законот. Дали прво Министерството за транспорт и врски ве консултира? Да. Имаме консултации, значи Министерството, она што и официјално го изјави владата, дека ќе оди во широка дебата.
Тие секако си имаат консултации со експертите, архитекти, планери и така натаму, но и со политичките партии во парламентот. Дали сте блок против легализација на дивоградби? Да. Јас лично споменуваат многу висока бројка на дивоградби, повеќе од 50.000, 70.000 и така натаму. Тога што со тие? За мене единствено прифатливо е да се легализираат објекти на социјално загрозени категории, на социјално ранливите луѓе. За тоа имам разбирање и пак да се најде еден модел кој што нема да го нарушува правниот систем и урбанистичкото планирање. Значи, тоа се за мене клучни моменти. Но не да се легализираат и, не знам, хациенти, базени, деловни простори и така натаму. Знам дека се многу, но ние имаме закон за легализација кој траеше 10 години на бесправно изградени објекти. Така еве сега во март истече, сега има предлог да се продолжи уште следните 5 години. Во меѓувреме, овие 10 години не престана дивоградбата. За жал, имаме продолжување на целиот тој процес. Зошто? Затоа што вие едноставно, кога овозможувате некоја легализација, иако идејата, предпоставувам, била пресек да се направи, нели да кажеме, добро, еве се што е до сега дивоградба има можност да се легализира, но натаму да не се гради на диво, туку да се гради по закон. Но тоа не се случува. Едноставно се праќа една порака дека и со тоа неколкукратно нели продолжување. Има логика тоа, еднаш на 100 или еднаш на 200 години, а не еднаш на секој 10 години. Така е, еднаш треба и знаете како, еве и Државниот завод за ревизија во Охрид, во Струга, нели имаат направено надзор и велат за 10 години во Струга ниту еден објект не е урнат, ниту една дивоградба, сега зборувам за дивоградби. Градоначалникот вели нема дивоградби во Струга. Ама знаете како, сите ги гледаме. Сега можеме ние да кажуваме и не само ние, ги гледа Државниот завод за ревизија, ги гледаат инспекторите, ги гледа УНЕСКО. Значи ги гледаме, тука се. Сакам да ве прашам, задоволни ли сте генерално од перформансот на власта од 2017? Да, во моето учество сега. Генерално да. Генерално што мислите да. за борбата против корупцијата, да? Мислам дека тука треба повеќе да се направи во тој дел. Мислам дека тука повеќе треба и може. Има волја? Мислам дека има волја, и јас лично, не знам, еве, можеби сакам некој не се радикални, но суштински измени, но тука не можем да кажем дека само е тоа волја на владата, бидејќи тоа одеше во широки консултации, нели, со партнерите од ЕУ. За мене тој модел за ветинг за правосудството беше добар начин и тоа ни стои во партиската програма на Дом. Сега се премина на некое прочистување кое очигледно многу споро ќе оди тој процес со сите тие проверки на поединечни случаи и така натаму. Инаку јас навистина поддржувам и не само суди и обвинители, и политичарите. Апсолутно ние мораме еднаш да расчистиме со тоа и вака, знаете, и честните луѓе, секако има и честни обвинители, суди и политичари, но некако сите сме во купот. И граѓаните за сите нас велат: сите сте нечестни, сите сте исти, не ве интересира јавниот интерес, се грижите само за своите лични, партиски интереси. Тоа е. Привршуваме, на почетокот споменавте што значи да бидете зелен, дека меѓу другото значи да ги поддржувате правата и да ги промовирате правата на ЛГБТИ заедницата. Во Скопје се најавува втора Прайд парада на гордоста за следната сабота. Не утре, за следната сабота. 26. Вие отворено ги поддржувате тие настани. Оние кои што се против, обично прашуваат зошто мора да има Прайд парада. Мора ли да има Прайд парада? Ворете, нека ги уживаат своите права, немаме ништо против. Зошто Прайд парада? Така е. Видете, тоа веројатно пред десетици години имавме и прашања зошто протест за женски права. И прашањето е секогаш исто и одговорот е тој. Значи, видливост. Потребна е видливост на оваа група која што е дискриминирана во општеството, која што е маргинализирана, која што е
мета на говор на омраза, па дури на насилство од омраза. Едноставно мора да биде видлива заедницата. Тоа е прајдот. Исто како и со сите други протести кога се случуваат во државата, но кога се протестира за некоја друга тема, тогаш никој не се прашува зошто мора да бидат видливи тие луѓе. А кога се работи за ЛГБТ и заедницата, и тогаш е прашањето, па добро, ама нека не мора баш да протестираат како сакаат. Има ли сепак прогрес на тој план? Има прогрес. Има прогрес. Јас сум задоволна од тоа. Јас сум веќе 5-та година координаторка, не, 4-та година координаторка на ЛГБТ групата во Собранието, која што за прв пат ја формиравме 2018 февруари. Сега повторно имаме 14 пратенички и пратеници од различни политички партии кои што едноставно се залагаме за напредување на правата на ЛГБТ и луѓето. Има напредок, но не е доволно, се разбира. Има уште многу да се работи. Има и заменикот координатор е Тимчо Муцунски од ВМРО ДПМН е така што имаме одлична соработка. За мене тие групи се одличен начин на надминување на партиските, би рекла, поделби и интереси на една надпартиска соработка. Не треба да прашувам дали ќе бидете во сабота таму? Ќе бидам и ми представува голема чест што ќе бидам и говорник на Прајдот повторно. Бев и претходно на првиот Прајд и сега. Добро, благодарам што бевте дел од 360 степени. Се надам дека водевме интересен разговор за публиката. Ви благодарам и вас за поканата. Останете на Алсат, по паузата е саботажата. Модификацијата на исказите во зависност од употребната вредност и желбата да се добијат што повеќе симпатии стана практика во однесувањето на премиерот. Веројатно ќе беше премногу ако и во некој интервју за бугарските медиуми кажеше дека првата симпатија му била од Бургас. Штом за да биде допадлив пред српските, истакна дека прв пат се влюбил во Горњи Милановас, а во земјава се фали дека првата севда му била тукашна мома. Јас, иако сум од Струмица, ја поминав младост овде во Дојра, по плажите во Ачико, на Мардаја, на градската плажа, овде прв пат девојка пати. Идентитетската криза во која запаѓа не значи дека некој го нема добро проценето и знае за каков маштаб станува збор, особено кога се во прашање. Оние кои имаат проблеми со статусот, а тој упорно, ама без никаков ефект, им се заканува дека правото мора да важи за сите подеднакво. Nuk kam dëgjuar që është kryeminist jurist hala. Kështu që këtë oponumet të juristëve. Сепак, тој е окружен со токму таков кадар, па со задоволство ги користи нивните знаења, иако исказите им се сосема спротивни од времето кога се представува како обвинители во името на граѓаните, наспроти актуелните ставови, кога се наоѓаат од другата страна. А нема никаква разлика, бидејќи тогаш и сега не се бара ништо друго, освен обелоденување на доказите. Ја не знам зашто мислите дека ние треба да ги објавиме документи. Да ги видат граѓаните на улицата каде што живеат. Повеќе би сакал граѓаните и вие исто да учествувате во акциите на зазеленување на град. Со ваков искрен апел, желбата за поактивна граѓанска партиципација дополнително се демотивира, а таа кулминира штом во огледалото се забележува познат лик, кој освен истото поведение, подсетува и дека има недовршени работи кои веројатно би сакал да ги приведе кон крајот. Во една прилика го слушам и јас се чудам, дека ја не сум фараон, вика да градам капитални проекти и пирамиди. Баш такви владетели кои бездушно потрошија цела една генерација само за лично да бидат запишани во историјата и не се претерано потребни. Уште повеќе ако токму тие се фалеа со својата посветеност и работливост и постојано го акцентираа значењето на ноќниот труд, со кое чудно, ама се фалат и нивните наследници. А денот не завршува како што Заев знае да каже во 16 часот, туку за нас продолжува доцна во ноќта. И на крајот, ова СДСМовско и ВМРО-вско сметање на времето е беззначено за припадниците на единствената политичка династија, која е безвременска. Значи, овде нема диви градби.
Ако општинава не знае Чогледат, ако не знае, значи колку дивоградби имате и Државен завод за ревизија, имаш извештај во кој вели дека имате над 1000 дивоградби и тие не знаат што прават. Пак шпекулирате. Ама пак, јас се ви кажам, ама ти пак шпекулираш, ако? Јас се ти кажам. Ама јас се не си. За да се утврди дека со дозвола од државата постојат недопирливи фараони и че не е потребно да се има никакво знаење ниту да се биде писмен. Доволно е само да не се биде слеп. И тоа при очи. Пријатно до понеделник во 22.